Финансиската полиција чека зелено светло од надлежно јавно обвинителство за да може да испита од каде му се најмалку 30 станови, апартмани, деловни објекти, ниви, градежни парцели, но и пари на сметки на поранешниот директор на ОБК Сашо Мјалков, вредни околу 30 милиони евра. Така барем велат од финансиската полиција, која телевизија 24 ја праша дали по конфискацијата на дел од имотот на Мјалков во случајот Империја, полицијата има законска обврска да го испита потеклото на имотот на поранешниот прв човек на ОБК. Во врска со конкретниот предмет Империја, имајќи предвид дека истиот е во напредна, односно завршена судска постапка, во која постапка обвинителството се јавува како странка, Управата за финансиска полиција ќе постапи по секоја наредба која од страна на надлежното јавно обвинителство ќе биде доставена. Од финансиската полиција објаснува дека согласно законот за кривична постапка, правосудната полиција работи по налог на надлежен јавен обвинител, но според истиот тој закон, оваа полиција постапува и по добиени пријави, представки од граѓани, пријави од други институции во кои се наведени индици за можни сторени кривични дела. Од полицијата не прецизира дали некогаш добиле било каква пријава за случајот Империја. Од обвинителството за гонење организиран криминал за телевизија 24 веќе информираа дека нема да може да го запленат целиот имот на Мјалков затоа што истиот бил претходно отуѓен. Елементите за кривичните дела за кои е осуден Сашо Мјалков не подразбираат на кој начин е стекнат имотот, туку фактот дека имотот со кој располага осудениот ги надминува неговите приходи, што законски ги остварува и за кој дал лажни и непотполни податоци, што јасно упатува дека се работи за незаконски стекнат имот. Поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков се спогоди со обвинителството во случајот Империја и е осуден на 3 години затвор и конфискација на имот и пари, за кој обвинителството тврди дека е вреден околу 36 милиони евра. Во казната затвор на Мјалков му е пресметано и времето кое тој го помина во притвор.